Масовно во повеќе штипски населби граѓаните формираат диви депонии, а за нивното отстранување потребни се многу повеќе ресурси. Од јавното претпријатие ИСАР како критични ги посочуваат следните населби и улици. Дефинитивно, нашите вработени секојдневно се соочуваат со проблемот кој што е настанат од создавањето на диви депонии, можам да кажам буквално по целата територија на општина Штип. Оваа навика ИСАР го чинат многу труд, време и пари, но најважно е што работата не може да се заврши. Но ние кубуриме со механизација, кубуриме со нова механизација, значи, дополнителното извршување на работни активности по основ на чистењето на диви депонии за нас секојдневно претставува огромен проблем и на некои места буквално не сме во состојба секојдневно да ги отстрануваме истите. Од ИСАР апелираат на граѓанска совест и одговорност, но потсетуваат и дека комуналните инспектори ќе стигнат до сите. Доколку овие апели не вродат со плод, во координација со комуналните инспектори се најавуваат почести контроли на терен и глоби за несовесните граѓани. Од претпријатието нудат максимална кооперативност со граѓаните, очекувајќи нивни повици и хармонизирање на соработката.